Добар ден и добродојавте во четвртата епизода од теконата сезона на Мистериозните папки, каде што разгледуваме најразлични мистерии кои го пленат вниманието на јавноста. Денес ќе го истражиме бизарниот случај на Питер Бергман, човекот кој се чинеше дека си ја припрема сопствената смрт. Приказната започнува на тивка плажа во Ирска, каде двајца локални мажи, Артур Кинсела и неговиот син Брајан, откриваа човечко тело на плажата. На прв поглед се чинеше дека човекот отишол на пливање, судел и последователно билисфрлен на брегот за време на плимата. Мртвиот маж бил пронајден речиси гол, а поголемиот дел од неговата облека била расфрлана по брегот. Но тука работите станаа чудни. Во неговата облека не била пронајдена каква била документација за да се потврди неговиот идентитет. Иако бил странец, сите ознаки од неговата облека, вклучително и долната облека, биле внимателно исечени со ножици. Подоцна беше откриено дека човекот патувал под лажно име Питер Бергман, но истражителите не можеа да го најдат тоа име на списоците на луѓе кои легално пристигнале во Обединетото кралство. А адресата што Бергман ја оставил додека се чекира во локален хотел се покажа дека е лажна. Тогаш работите стана уште побизарни. Последните денови на Бергман беа познати до одреден степен благодарение на широката мрежа на надзорните камери CCTV во Свајго, градот во Ирска, каде што престојало 3 дена. Видео надзорот покажал дека Бергман намако 13 пати го напуштал својот хотел со торба која била полна при заминувањето, но секогаш кога се враќал торбата била празна. Откриен уште еден чуден факт за Бергман. Се чинеше дека човекот бил професионалец во избегнување на камери. Се чинеше дека некако Бергман ги знае локациите на локалните камери и лукаво ги користел нивните слепи точки за да се ослободи од содржината на торбата без да биде забележен. Полицијата го проверила целиот град, но не нашла ништо. Што имаше натре во таа торба? Што правеше тој во слиго за спаниот мал ирски град и зошто никој не го барал во следните години? Во 2013 година документарецот со наслов Последните денови на Питер Бергман се обиде да даде одговори на овие прашања и да фрли повеќе светлина на случајот. Но досега никој не успел да ја реши загадката на Питер Бергман. Пристанишниот град Свајго е спреснен во северозападниот агол на Ирска, сврден кон северниот дел на Атлантскиот океан. Аутсайдери што го посетуваат овој град е многу невообичаено, а странци кои што доаѓаа овде и подоцна беа пронајдени мртви беше навистина реткост. Камерите за видеонадзор го снимија на предалку на патувањето на Питер Бергман. Почнувајќи од автобуската станица во Дери, тој отиде со автобус до Свајго, пристигнувајќи во доцните вечерни часови. Тој зеде такси до центарот до градот за да најде хотел. Првиот хотел што го пробал бил полн. Вториот пак, хотелот Свајго Сити, му понудил сместување. Тој се пријавил под името Питер Бергман. И платил 3 дена однапред. Тоа беше мало место и никој не барал идентификација. Следните 2 дена поминаа без никаков инцидент. Питер бил фатен повеќе пати како доаѓа и одиде од хотелот. Тој ја посети поштата каде што набавил поштенски марки и 8 пликови. Повремено пушел цигара надвор од лобито на хотелот, но најмногу се чувал за себе. Во неделата, од таксист побарал добро место за пливање. Водачот му го препорачал Роузес Пойнт, изолирана плажа на малку оддалеченост од градот. Таксито годнело до Роузес Пойнт, каде што ја прегледал плажата 15 минути, а потоа се вратил во хотелот. Во понеделникот Бергман конечно се одјавил од хотелот. Одеше до автобуската станица за да фати автобус до Роузес Пойнт. Последен пат жив Питер Бергман го видела жена од 23:50 часот во Роузес Пойнт. Носеше пластична кеса и одеше по работ на океанот. Плимата требаше да пристигне за половина час. Следното утро неговото тело беше пронајдено и сврлено на брегот, облечено во необичен костим за капење со виолетови пруги, со долна облека над костимот за капење и морнарско сина мајца напикана во нив. Немаше парични ниту форма за идентификација. По смртниот преглед откри дека тој имал напредната рак на простатата и тумори на коските. Имал и долга историја на срцев удар. Чудно е тоа што и покрај неговите тешки здравствени проблеми, тој не земал лекови. Набрзо се дозна дека Бергман го напушти хотелот во намалку 13 одделени прилики, секој пат носејќи виолетова торба полна со нешто тешко. Секогаш кога се враќаше, торбата беше празна. Свајго имаше инсталирано камери за видеонадзор на многу
своји јавни места. Но и покрај тоа, ниту една снимка не го покажа Бергман како ја фрла содржината на оваа торба. Ниту пак имаше докази дека Питер се сретнал со некого во Свајго, во хотел или во некој јавно место, па дури дека зборувал на неговиот мобилен телефон. Се чинеше дека Питер знаеше каде се камерите за видеонадзор и се трудеше да не биде фатен на нив. А интересното нешто беше што ниту еден човек во малото заспано градче Свајго не го видел како тој ја фрла содржината на торбата на среде бел ден. Толку многу прашања за Питер Бергман останува неодговорени. Зошто го одбрал градот Свајго? Зошто ги фрли сите негови работи? Зошто да даде лажно име? Дали некојаш ги испратил тие писма? Дали умрел од давење? И неголемото прашање од сите. Зошто никој не се јави да го идентификува и покрај огромните јавни апели на ирската полиција повеќе од една деценија? Петер се трудеше да биде анонимен. Тој беше во последната фаза од својата болест и можеби сакал да умре во мир и анонимност. Нешто што успеал да го направи со необична темелност. Се надеваме дека некој ќе дојде да го бара и ќе стави крај на сите загадки околу неговата мистериозна смрт. Нашата работа како истражувачи е да пребараме, собираме и презентираме факти, прашања и можности. Меѓутоа, толкувањето ви припаѓа само на вам. За сега, можеби да секогаш, овој случај ќе заврши во мистериозните папки.